Виолета Соболева е од рускиот Ростов на Дон, но во моментов таа е студентка на Градскиот универзитет во Њујорк, каде што работи на својот докторат за едукативна психологија. Таа дошла во САД пред 3 години на Фулбрайт, програмата за странски студенти, програма за стипендирање финансирана од САД. Таа сонувала да се врати во Русија по завршувањето на студиите за да создаде иновативен учебник за предавање англиски како втор јазик, но сега тој план не изгледа реален или безбеден. В Россию, которая она есть сейчас. Каква што е Русија денес, не сакам да ризикувам затворска казна, само затоа што ја сакам мојата земја. Повеќе би сакала да останам овде. Руските студенти имаат корист од програмата Фулбрайт со децени, дури и за време на студената војна. Но поради руската целосна инвазија на Украина и поддршката на Вашингтон за Киев во војната, Москва го означи Институтот за меѓународно образование, што доделува Фулбрайт стипендии за непожелна организација. Руските граѓани би можеле да се соочат со затворска казна до 5 години за соработка со такви организации. Сега Евгений Михеев од Саратов е загрижен да се врати дома по студиите. Быть ассоциированным с Фулбрайтом и да бидете поврзани со Фулбрайт и да се вратите во Русија можеби не е безбедно. И не сакам да ризикувам да видам дали ќе ме уапсат или не. Како одговор на брањето на гласот на Америка, портпаролот на американскиот State Department, кој ја спонзорира програмата Фулбрайт, во изјава рече дека ниту еден руски студент на Фулбрайт не е обврзан да се врати во Русија ако не го сака тоа. State Departmentот вели дека постојат неколку начини за околу 150 руски стипендисти да избегнат да се вратат дома ако се загрижени дека ќе се соочат со потенцијална затворска казна во Русија. Може да патуваат во трета земја, да соработуваат со универзитети за да организираат континуирано студирање и истражување на виза за работна студија, да аплицираат за постдипломска обука или работна академска програма, да соработуваат со американскиот State Department за да стигнат до безбедна дестинација со авион или да патуваат како приватни граѓани. Некои стипендисти на Фулбрайт велат дека овие опции не се реални, оти е предоцна, а да се аплицира за академски програми и многумина немаат ресурси и врски за да се преселат во трета земја. Некои велат дека САД не направиле доволно за да им помогна на руските стипендисти на оваа програма. Тие велат дека САД треба да го следат примерот како со стипендијата Чивнинг, британската верзија на програмата Фулбрайт, која едноставно го укина барањето русите да се вратат дома по 2 години.